Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Социјалдемократскиот сојуз на голема врата го врати рекетот во Република Македонија. Златко Марин, кандидатот за градоначалник од општина Аеродром, од редовите на Социјалдемократскиот сојуз, врши рекет врз фирмите во општината. Почитувани, доказ за тоа се скандалозните документи објавени во медиумите, на кои лично е потпишан корумпираниот слуга на Заев Златко Марин. Во документот се наведени имиња на рекетираните фирми кои се принудени да дадат илјадници евра за Златко Марин и за спроведување на неговата валкана кампања во општина Аеродром. Медиумите објавија како Социјалдемократскиот сојуз и Златко Марин земале рекет во кеш, во материјали, но и како отворена сметка во неколку кафеани, а за возврат имале ветување дека по изборите истите ќе бидат поштедени од државните инспекторати и законите нема да важат за нив. Фирмите наведени во документот, кој лично е потпишан од Златко Марин, не се наведени во листата на донатори на партијата, што значи дека истите не се пријавени во извештајот на партијата до Државниот завод за ревизија и се дел од црниот фонд на Социјалдемократскиот сојуз. Уште поскандалозно е тоа што овој документ бил адресиран до Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз во Аеродром, а запознаена и Централата на Социјалдемократскиот сојуз, што укажува на фактот дека всушност целото партиско раководство на Социјалдемократскиот сојуз е запознаено и вмешано во овој процес на рекетирање на фирмите во општина Аеродром. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ го повикува надлежното јавно обвинителство да отпочне постапка за утврдување на фактите во овој случај и да ја утврди индивидуалната кривична одговорност за сите прекршители на законите. За овој и за уште многу други скандали во кои власта на Социјалдемократскиот сојуз секојдневно тоне, молчи Заев, а молчат и неговите партиски војници низ надлежните институции. Почитувани, замислете, два дена откако овој скандал излезе во јавноста, надлежните институции сѐ уште молчат и нема ни трага ни глас од нив. Институциите под капата на Зоран Заев молчат, додека неговите партиски пајташи на терен ги рекетираат фирмите и сеат страв помеѓу стопанствениците. Затоа, на 15 октомври, граѓаните ќе го казнат СДС и нивните рекетари од типот на Златко Марин. Социјалдемократскиот сојуз на 15 ќе изгуби. Ви благодарам на вниманието.